По повеќегодишно очекување, жителите на Лешки ќе го добијат ветеното подобрување на сообраќајната поврзаност на нивното населено место. Градежна механизација е ангажирана на изградбата на делница од локалниот пат што води до селото, а работите се започнати од местото каде што завршува асфалтниот коловоз во правец на патот Р519, што води од Кочани кон Пониква. Парите за изградба и асфалтирање се обезбедени од поодамна, така што сега се користат за намената што веќе била планирана во програмата за општинските патишта и улици. Се работи за проект што општина Кочани го има аплицирано до Јавното претпријатие за државни патишта, од каде со помош од Светска банка се добиени средства за реализација на неколку сообраќајници што веќе се завршени. Неискористениот дел од парите добиени со проектот ќе се потрошат за асфалтирање на делницата од патот кон Лешки. Ова средства кои ни остана од тој проект, сега преку Јавното претпријатие за државни патишта се реализира асфалтирање на 400 метра пат од патниот правец Р519 село Лешки. Така да фирмата која го има добиено тендерот е фирмата Гранит, но како подизведувач на фирмата Гранит се јавува фирмата Жикол, моментално работат на земјените работи, така да се планира дека најмногу за месец дена се заврши овој патен правец. Според техничкиот проект, широчината на асфалтниот коловоз е 3,5 метри, како продолжение на веќе изградената делница. До целосното комплетирање и асфалтно поврзување на Лешки со патот кон Пониква остануваат нешто повеќе од 1 километар, односно делот што поради конфигурацијата на теренот во моментот е најтешко пристапен за патнички возила. Изградбата на оваа делница е четврти зафат од сообраќајната инфраструктура со парите добиени од проектот аплициран до Јавното претпријатие за државни патишта. Претходно со овие средства се изведе реконструкција на патот од браната Гратче до Кочани, потоа патот кон Тракање, како и делницата меѓу Горни и Долни Подлог.